Создавањето на Версајска Европа со многу национални и територијални нерешени проблеми со малцински прашања ја принуди конференцијата овој проблем задолжително да го реши во рамките на политички новосоздаденото статус кво во Европа. Принципот што беше прифатен за решавање на малцинските проблеми што постоеа во многу земји во Европа, беше принцип за почитување и признавање на малцинските права во рамките на постојните новосоздадени држави. Исклучок од овој принцип постоеше во мировниот договор со Бугарија и Грција, кои го прифатија теоретски принципот на почитување на правата на малцинствата, но со можност и право на иселување врз така наречената доброволна основа на така наречени Бугари од Македонија, Бугари од Западна Тракија и Грци од Бугарија. Ако во периодот 1912-1919 година грчката влада се стремеше да го реши прашањето на македонското население од Егејскиот дел на Македонија со воени средства по 1919 година, по нејскиот мировен договор ова прашање се решаваше со политички средства, со што грчката држава, користејќи ги поволните политички услови, постигна големи резултати во правец на еленизирање на Егејскиот дел на Македонија. Спогодбата меѓу Грција и Бугарија за така наречено доброволно иселување на населението, всушност беше само еден меѓународен договор, под кој се криеле размерите на вистинскиот геноцид што го доби доброволното иселување на македонското население од Егејскиот дел на Македонија. Зашто најчесто наводното доброволно иселување секогаш значеше присилно прогонување на македонското население од страна на властите. Македонците беа истерани од нивните домови, од имотот и беа ограбени од страна на грчката држава. Нивниот имот им беше подарен на бегалското грчко и негрчко население дојдено од Азија, Европа, Америка, Африка и Австралија, со желба да се измени етничкиот состав во Егејскиот дел на Македонија. Грчката власт, преку политиката на терор што ја спроведуваше, создаде атмосфера на страв и крајна несигурност, и така македонското население беше принудено божемно доброволно да се исели во Бугарија. Теророт во Воденско, на пример, зеде толкави размери, што во писмото што го испратија воденчани до македонските братства во Бугарија се велеше дека маките што ги трпат само историјата може да ги опише. Поради секојдневните малтретирања и поради фактот што Македонецот не беше сигурен дали ќе го види утрешниот ден, голем број од македонското население беше принудено да емигрира и да бара спас во Бугарското кралство, во Соединетите Американски Држави, Канада и во Австралија. Во услови на непрекинат притисок во периодот од 1913 до 1928 година, беа принудени да емигрираат околу 86.000 Македонци, што претставува 28% од целокупното македонско население што живееше во Егејскиот дел на Македонија по 1913 година. Во Лозана, меѓутоа, беше создадено едно ново меѓународно правило. Општопризнатиот и прифатен принцип на почитување на малцинските права во рамките на Грција и Турција беше отфрлен како неприфатлив и се прифати принципот на задолжителното иселување на населението меѓу Грција и Турција, тоест протерување на сите турски граѓани од нетурско потекло, според црковната припадност, од страна на Турција, и протерување на сите грчки граѓани од негрчко потекло и со муслиманска црковна припадност од Грција. Според договорот во Лозана од 1923 година, меѓу Кемал Ататуркова Турција и поразената Грција, се предвидуваше задолжителна размена на христијанското население од Турција и муслиманското население од Грција. Иселувањето на христијанското население од Турција и муслиманското население од Грција, Како што правилно констатираа членовите на Друштвото на народите за колонизирањето на христијанскиот елемент во Грција, претставува голема новина во историјата, настан без преседан во историјата на миграцијата на народите. Грчката влада разви широка политичка активност за враќање на Грците во татковината. Голем број Грци или нивните потомци врз основа на jus sanguinis од грчко потекло се вратија во Грција. Врз таа основа во Грција, главно во егејскиот дел на Македонија, дојде население од грчко и негрчко потекло што живееше во Азија, Европа, Америка, Африка и во Австралија. На тој начин во егејскиот дел на Македонија, како резултат на така наречената внатрешна и надворешна грчка колонизација, само во периодот од 1913 до 1928 година беше колонизирано вкупно 620.000 население различно по потекло, јазик, култура, обичаи и традиција. Истовремено, врз основа на Лозанскиот мировен договор, во Турција беа протерани 40.000 Македонци. Грчката држава, покрај така нареченото доброволно и задолжително иселување, ги користеше и сите други можности што придонесуваа за намалување на бројноста на македонското население во егејскиот дел на Македонија. Една од тие можности беше и неприфаќањето на Македонците при враќањето во татковината, а кои заминале во странство пред и по 1913 година. Ова е население кое од економски причини заминало во Европа, Америка и ја сочинувало така наречената економска емиграција. Овие луѓе биле запишани во посебни книги и строго им се забрануваше враќањето во земјата. Илјадници лица од егејскиот дел на Македонија побараа враќање во земјата од грчките дипломатски претставништва, но беа одбиени, зашто за нив не постои ни татковина, ни семејство, ни што и да е друго. Најцрните денови, најтешките денови за македонскиот народ од егејскиот крај на Македонија беа времето, па и за грчкиот народ, времето на диктатурата на генералот Јанис Метаксас и на 4 август 1936 година. За ова време дојде на израз и физичкото истребување на македонскиот народ. Од една страна, со хилјади наши синови се праќаа на првата линија на грчко-италијанскиот фронт за да гинат и да ја бранат грчката независност. Од друга страна, нашите татковци со хилјади беа пратени во логорите на смртта. Ова време беше црно време. Јас во тоа време бев член на Комунистичката партија на Грција, а бев и член на организацијата Македонска ВМРО. Со налог на Окружниот комитет на Комунистичката партија на Грција бев испратен како илегалец да работам во град Кожани. Во град Кожани работав два месеци и пол илегална работа, додека после тоа ме откри грчката специјална полиција, која се викаше Идики Асфалија, и одма ме однесоа во најцрните и најтемните подруми во град Кожани. Тука почна трагедијата. Тогаш, во тоа време, Метаксас употреби такви средства, такви методи за физичко истребување на македонскиот народ, па и на грчките прогресивни народ, особено на комунистите. Имаше методи такви што не може да и замисли човечкиот памет. Прво ставаја овие спици во нохтите, потоа јајца горешти под мишките, По тоа имаше да ти дадат солена многу риба да ја јадеш, за да имаш жега голема и да не знаеш што да правиш. Јас и памтам ова трагедија, осеќавам на вие тешки моменти за три случаеви што ми направија во град Кожани. Прво ме кладеа на пушка, ми креа, ме слечеа гол, ме ставија нозите на пушка и џелатите маваја со сета сила по моите стапала. Нозите ми направија од 41 број на 81 број. Ни чел можеше да се влезе, ни да стапнеш на нозите. Потоа употребија рицин во масло. Дојдоа три џелати на другиот ден, зедоа, донесоа околу 100, 150 грама рицин во масло, ми ја кренаа главата и ми ја отворија уста и ми го ставија шишето со рицин во масло. Потоа ме седнаа на мраз, гол, да седам и тоа беше ужас. Ме држеа, ме маваа по глава, по секаде, да не станам од мразот. 24 сати не знаев дека се наоѓам. Тој момент ми беше на мене јас да се самоубијам. Во периодот на Втората светска војна, Македонците масовно учествуваа во антифашистичката војна, придонесувајќи во заедничката борба на народите за прогрес и за нивната национална и социјална слобода. Но по договорот во Варкиза од 12 февруари 1945 година, грчката емигрантска влада што ја презеде власта со помош на Велика Британија, почна една политика на бел терор против грчките прогресивни сили и особено против Македонците. Кога во 1945 година се растури Народноослободителниот фронт во Грција, презеде реакцијата власта и растури сите негови ѕверови по села, по градови и таму, и фатваја секој учесник што беше во борбата, го тепаја, стрелаја, затвореја и шо не друго. И повеќе може да кажеме по македонската страна. Сакаја да ги исчисте со секаков начин. Тука беме и ние жртви во нашето село, кога еден ден се обикули, дојдоа, ме фатија мене, ме однесоа во милицијата во Папли. По отсудувањето не турија во една затвор реџи, што се кажа во Лери. Таму затвор немаше никакви услови, ни вода, ни канализација, ништо. По цела година таму мачење, преку све влегуваа и тие зеваа луѓе, тепаа и некој не се вратија иш, каде и за некоја тоа не се знае. По една година време дојдеа камионите, не товарија, не однесува во Халкидики, во еден полуостров Касандра, што се вика. Таму има една земјоделска апцана со 3000 души, сите Македонци. Кој согласуваше да работа таму на земјоделието, оставаше да работа, кој не, не можеше да остане. Како така, во 48 година дојде еден брод од Солун, не товари, не однесе во Едикуле. Во Едикуле апцана полоша можда е во светот што ја нема. Таму седиме цел месец, пак малтретирани, тепани. По месец време не товарија, не растоварија во пристаништето на морското пристаниште во Солун. Таму чекаше брод, танкер, со други нови фатени Македонци, Костуријани, Леринци од таа страна нашата. И нас не турија внатре и тргна бродо, и дења и ноќа. Патува, којто не знаеме каде. Седе де се најдове во едно суво островче, кој немаше ни живот, ни вода, ни ништо. Е, тука малтретирањето не се докажува, може да умреш. Само така можеше да се спасиш. Кога стигна војста 1945 година од Кајро, почна големо прогонство на славомакедонскиот народ од таа војска. Тогај нашите бегалци или нашите илегалци формираа групи на НОВ. Ја учествував во тие групи како припадник на НОВ со оружје и 1945 пролета отидов во групите, а во септемвар се фати на една засада во Пајак. Ме затвореа од тогај и од тогај дуре до 1964, 29 април, ме држеа во затвор. Бев во затворите Воден, во Солун, во Ѓедикуле, во Ѓура, во Закинто, во Егина, кои од таму и ме ослободија. Во тие затвори мина многу лоши моменти. А кога ме фатија, првото прашање му беше на нив, што е НОВ? Да му кажам што е НОВ и кои ми се моите организатори и со кого соработувам. И после видоа оти не може да извадат ништо, праша: „Што си?“ рече. „Македонец“, му кажам. „Како Македонец?“ рече. „Грк.“ „Јас сум славомакедонец, којто ме роди славомакедонка мајка.“ „Не“, рече, „ти си Грк.“ „Сум грчки подавник“, му викам. Од таму ме затворија, ме занесоа во Воден. Од Воден ме држа таму некои 7-8 месеци, ме занесоа во Ѓура. Во Ѓура таму имаше многу големо малтретирање. Кога ме носеа од Аверо за Ѓура, во бродот ме имаа врзано сите и иако бродот даде сигнал многу пати за спас, и капетанот наредуваше да ме одврзат, оти се давиме, не ме одврзаа. А кога отидоме на Ѓура таму на едно риче што ме растоварија, којто тоа риче го викат риче на Голгота, каде што го бесиле Ристо, што го заковале. Е, таму ме причека многу добро. Се наредија од секоја страна по 100 милицајци, 100 чувари и со едни од бамбус едни држалина, утре каде стигне на нас, кога излегуваме од бродот. Што имаме во раци, се исфрлиме и се ми ограбија. Почна редовниот живот таму во логорот, да носиме камејна, мавање, тепање, бесење на смокви имаше, што не. После во Ѓура имаше лоши моменти што доживеавме, што доживев јас такви моменти. Има направена една провокација таква, кај што го правиме затвор таму, едно риче беше, го ископаме цело, го изравнаме како Гази Баба, го изравниме цело. Таму има оставено шмајзерите, а чуварите удри по нас. Удри колку можат да носиме камејна и да мават по нас. Само и само тоа беше провокација за да се викнеме или да удриме некој чувар, па да удрат да ме истепат. А организацијата наша имаше наредено така, колку да мават, нема да кренете рака вие да удрите, зашто они тоа сакат, само и само за да ме истепат сите. Кога искочи од затворот и во селото па бе под истрага. Каде оде, се двојца џандари мора да идат по мене, зашто бе под услов пуштен и како и сите другари, а ние Македонците највише се следевме. Кога се вратиме од затворите, преку све 20 години затвор што беме, то тие веќе не беа уште доволни со тоа. Со законот што постоеше, можеше да те фати, да те интернира каде сака во друго место, ама поединечно. Е, тука беше забрането за нас, немаше да излеземе од градот ниту 100 метра. Тој беше терор. На полицискиот дом ме пречекаа со зборовите: „Добродошла, Болгарко.“ Јас му реков: „Не сум Болгарка.“ Вели: „Што си?“ „Македонка.“ Вели: „Сигурно си ти среќна што си, горда што си Македонка.“ „Да“, му велам, „горда сум.“ „Вие зар не сте горди што сте Грци?“ За тази ми смелост ме поплати и почнаа да ме тепе толку многу што паднав без свест. Ме долекоа на келијата, ми пуштија струја. Ми се растрепери снагата и мозокот. Еден месец ме мачија таму да се откажа од партијата од Македонка. Јас не се откажав и така ме долекоа затвор на Јанина, на Епир. 56-та година ме поминаа по военен суд. На судот ме обвинуваа като агент. Јас му реков: „Не сум агент, ама ме судите зашто сум Македонка и партијка.“ Еден од судиите ме прашаше: „Што си по националност?“ Три пата ме праша. Јас му одговорив: „Македонка.“ Тога главниот судија му потфрли: „Што ја прашаш толку пата, нели ти одговори веќе со првото?“ „Така“, вели, „за да види публиката со каков корав тип имаме работа.“ Веднага ме врнаја след судот на централните женски затвори на Аверов. И таму истото ми саќаја. И зашто не правеа ништо, ме пуштиле во специјален затвор на психијатријата. Таму 4 години ме малтретираја ужасно. Ми посакаја да направам отказ од партијата и од Македонка и да си одам дома. Јас молам, не се откажувам од партијата и од Македонка. И така почнаа да ме тепе толку многу по главата и по стомах, што паднав без сознање. Кога дојдов на себе си, му реков: „Вие од фашисти не чекам подобар однос.“ За тази мисла ме врзаја за крајот со двете раце и 48 часа ме држаја неподвижно, без вода и без хлеб. Сетне ме отврзаја и ми направија две инјекции на бутовите со киселина, со оцет. Што болеа ужасно, се подуја бутовите, станаја като грутки. На тоа болно место ми кладоја уште 60 инјекции, што болеа ужасно. Почна да пише печатот. Колку пише печатот за малтретирано и за целта на тоа малтретирање, толку повеќе ме мачеа. 64-та година дојде на власт Папандреу. Многу од затворниците излегоа. На мене ме свалија на 9 години. Бев слободна. Слободна, но завинаги си остави здравјето и младоста на ќелиите на лудницата. Бев слободна, слободна, без здравје, без кашча, без работа. 74-та година така си дојде до Социјалистичка Република Македонија. Јас сум горда што сум Македонка. Ми е многу убаво да се наречам Македонка. По поразот на Демократската армија на Грција во 1949 година, 60.000 лица, од кои 30.000 Македонци, беа принудени да емигрираат во источноевропските земји. Во тие земји за нашите деца беа отворени посебни детски домови и училишта. Една од тешкотиите со кои се соочувавме беше тоа што немавме доволно учебници и прирачници. Ретко се наоѓаше по некоја читанка и граматика. Затоа ние учителите текстот го пишувавме на таблата, а учениците го пишуваа во своите тетратки. До 50 и 51-ва година во училиштата се изучуваше правилниот македонски литературен јазик, се служевме со граматиката на Кепевски, издаден во Скопје. Се обративме до Секретаријатот за информации во Скопје, за да ни помогне со учебници и други помагала. По кратко време, од Скопје стигнаа веќе пратки со книги, весници и друга литература. Ние како народни учители сторивме сѐ што можевме. Работевме со љубов и жар. Нашите деца ги запознавме со минатото и традициите на македонскиот народ, со историјата, обичаите, песните, со преработбениците, со илинденските револуционери, Илинденската епопеја и со одлуките на АВНО и АСНО. Морам да истакнам дека децата со голема љубов го изучуваа својот мајчин јазик. Повеќе од нив станаа добри патриоти. Некои завршија висши и високи школи. Голем број од нив веќе се вратија во Југославија, во слободниот дел од својата татковина, Социјалистичка Република Македонија. Сега, на крајот на 20-тиот век, векот на усвојување на Вселената и на електрониката, ние Македонците од Егеј и Крајна Македонија немаме право да одиме во нашиот роден крај и да запалиме свеќи на нашите мајки, на гробиштата на нашите мајки и татковци. Тоа е ужас за нас, Македонците.